За вашето утрешно мени, како главно јадење ви предлагаме да подготвите прасечка плешка со колбаси. За подготовка на ова јадење за 4 лица, потребни ви се следниве производи. 1,5 кг прасечка плешка, 3 чадени колбаси, 2 кришки леп, 2 јајца, половина кафена лажица мајоран, масло за јадење, сол и црн пипер. Потребното време за подготовка на ова јадење е 2 часа. Кришките леп ги кинеме на парчиња и ги ставаме во длабок сад. Го преливаме лебот со вода. Потоа со рака го гмечиме лебот за да впие од водата. Лебот го претураме во цедалка. Ги притискаме парчињата леп за да истиснеме водата. Исцедениот леп го ставаме во длабок сад. Во садот додаваме 1 јајце. Посолуваме. Го додаваме мајоранот. Наросуваме мелен црн пипер. Мешаме со лажица. Потоа месото го засекуваме на повеќе места за да добиеме рамна површина. Го посолуваме месото. Го наросуваме и со мелен црн пипер. Врз месото нанесуваме од содржината од длабокиот сад. Потоа ги нанесуваме и колбасите. Плешката ја затвораме прекривајќи го филот. Ја зацврстуваме со готварски конец за да не испаѓа филот. Тавата за печење ја попрскуваме со масло. Ја ставаме филуваната плешка во тавата. Врз месото налеваме 300 мл вода. Тавата ја ставаме во ревна. Печеме 90 минути на температура од 180 степени. По час и половина ја вадиме тавата од ревна. Ја вадиме плешката од тавата и ја ставаме на даската за сечење. Потоа го отстрануваме и готварскиот конец. Месото го сечеме на парчиња. Од едната страна на чинијата за сервирање нанесуваме од парчињата варени компири. Од другата страна на чинијата скалесто ги редиме парчињата прасечка плешка со колбаси. Францускиот магдонос ситно го сечкаме и го наросуваме врз компирите. За подготовка на ова јадење нам ни беа потребни 2 часа. Со ова јадење ви предлагаме да се напиете квалитетно суво црвено вино од сортата на грозје Каберне Совиньон со пурпурно-црвена боја, дискретна овошна арома и мириси на вишна, малина и на суво грозје. Се служи на температура од 16 до 18 степени.